Добре дојде на вториот ден од првиот македонски канабис форум. Во овој втор ден денеска ќе имаме можност да имаме два панела на кои што ќе разговараме со повеќемина луѓе кои што навистина имаат што да кажат во своите воведни излагања од отприлика максимум 7 минути по човек и потоа ќе собереме прашања кои ќе доаѓаат од директниот пренос кој што го правиме, но и дополнително од се она што ќе произлезе од самите нивни воведни излагања и ќе можеме и дополнително да поразговараме. Простете за доцнењето, технички се уште се обидуваме нели да се снајдеме во новото нормално, така што во овие услови сега добро е што воопшто имаме простор и начини како да се изнесат сите оние барања и сите оние моменти на искуства кои треба да бидат пренесени. Под слоганот легализација сега, Сдруженијето за канабис и зелени политики Билка го организира и овој прв македонски канабис форум, кој што се одржува во 2 дена. Вчера имавте можност заедно со колегата Јанаке Митровски да слушате околу политиката и медицината на тие панели, а денеска пак ќе имаме можност да разговараме за на 2 панела, и тоа првиот панел бизнис, потоа ќе имаме keynote speaker Петар Матовски, земјоделски инженер, како и панелот за човековите права. Започнуваме со ред. Првиот панел, заедно со моите четворица гости, Златко Кескоски. Добро дојдовте. Добро ви најдов. Понатаму зборуваме со Драган Лазаров. Добро дојдовте. Добро, микрофонот. Филип Аврамчев. Добро дојдовте. Добро вечер. И Костадин Дуковски. Добро дојдовте. Ви благодарам, добро вечер. Да, со почитување на сите протоколи, токму затоа и вака го одржуваме првиот македонски канабис форум. Се надевам дека следната година за вториот ќе имаме можност да бидеме во малку помирнодопски услови и да се вратиме на старото нормално. Во однос на излагањата, Билка ги представи своите барања кои што ги има до македонските власти во текот на вчерашниот ден. Благодарност до сите оние медиуми кои што ја пренесоа нашата мисија и визија и кои што се заслужни, се разбира, за да стигнеме подалеку со преносот на она што представува наша идеја и наши барања за кои се надеваме дека во најскоро време ќе се исполнат. Благодарност исто така за организацијата на овој македонски канабис форум и до Фармакан, исто така до од себе, но и до Гроушоп и до сите оние поддржувачи кои што влегоа со чиста идеја и мисла да не поддржат за организација на форумот. Одиме со ред да не должиме многу. Златко Кескоски во панелот бизнис со едно, па веќе ќе кажам, и многу долгогодишно искуство од оваа сфера за канабисот, нешто што кај нас пушти корени, но мислам дека се уште корените се обидуваат да излезат надвор од саксијата. Така што да видиме што значи тоа од вашата пракса и од вашето искуство во овие ваши 7 минути излагање. Повелете. Добро вечер на домакините. Добро вечер на сите оние кои го следат панелот денес. Прво честитки до Билка за првиот македонски форум за канабис. Согласно некакви стандарди кои што следат во Европа, па и во светот, околу дискусиите во врска со канабисот воопшто и медицинскиот канабис, неговата употреба. Вака, значи, јас сум директор на првата македонска компанија која што беше лиценцирана за производство на канабис за медицински цели согласно законот во 2016 година, која што возможи производство, одгледување, производство и обработка на канабис за медицински цели и со некои правилници и подзаконски акти се уредуваше и неговата употреба. Она што во изменатиот период од 4,5 години, што кажува искуството за Македонија воопшто како поле на развивање на овој бизнис, секако визави европските стандарди и искуства, бидејќи нашата компанија интернационална, значи ние сме дел од групацијата Фармакан, каде што сум ја извршен директор во Полска,
со неколку операции во Европска Унија. Така да, ако би тргнале направена паралела, би рекол следното, дека 2016 година со тој закон кој што беше донесен, беше револуционерен во тој момент, бидејќи единствено Македонија на европското тло после Холандија дозволи и даде можност за одгледување, односно за обработка на канабис воопшто за медицински цели, бидејќи познавајќи историјата на канабисот во Холандија, кое што воопшто не беше спорно, нели, историски наназад и неговата употреба и во рекреациони цели, ова беше еден револуционерен потек во 2016 година, кој што привлече многу внимание на инвеститори кои што се занимавале со ова дејност изминатите 20 и нешто години. Значи, околу бизнисот и се она што значи индустрија во канабисот е отприлика да дам вовед за целиот тој процес. Значи, почетоците се во САД, негде од раните 90-ти години, во регионот на Калифорнија, и зачетоците на употребата на канабисот и за медицински цели се во раните 90-ти години. Зборувам официјално, не како истражувања. Истражувањата се веќе подолги од 100 години околу нивната употреба со истражување и така натаму. Ова веќе еден период кој што започнал во раните 90-ти години, кај што се зачетоците на легализацијата, односно на дозволеното одгледување на канабисот и неговата употреба во медицински цели, па понатаму сега знаем после 25 години во Америка имате околу 27 држави кои што го имаат комплетно легализирано канабисот, и Канада како единствена држава која што комплетно ја има легализирано, го има канабисот легализирано и за рекреативни цели. Она што искуството го дало во САД, ние сакавме го имплементираме во Македонија. Така и дојде првата инвестиција тогаш. Она што е интересно и разликата која што ја создава помеѓу северноамериканскиот начин на имплементација на оваа индустрија и европската е во статусот, односно во Северна Америка, вклучително и Канада, индустријата не е под закрила на тамошните агенции за лекови, односно FDA во Америка, и во Канада. Во Канада во еден период допред 2018 година беше, потоа се префрли во можност на одгледување на канабиси како во форма на рекреативни цели, односно нивото не е на барање на стандарди на Агенцијата за лекови, односно како фармацевски производи. Тука е драстичната разлика помеѓу стандардите, односно помеѓу побарувањата во индустријата, и секако визави овие стандарди се вклучуваат и инвестициите врзани за објектите, односно местоположбата, начинот на одгледување, се она кое што подразбира канабис како индустрија во европски рамки. Од 2016 година нааму, за жал, во нашата држава, иако се променија две администрации во меѓувреме, две администрации од политичка проиненција, значи левица и десница, ние не дојдовме до ситуација да имаме измени и дополнување на законот воопшто, и немаме дури ни никакви подзаконски акти кои што би ги регулирале тие односи внатре во законот воопшто, кои што се дури неопходни за секојдневното работење во индустријата. Ако земеме во обзир дека 2016 година во Германија имаше само 60 пациенти кои што почнале да го
употребуваат канабис за медицински цели. И имаме некој закон во 2016 година како некаква зачетоци на некој револуционерен процес на отпочнување на некоја индустрија. Во рок од 4 години канабис индустријата е високо растечка и секако треба да се следат нејзиниот раст од секаков аспект. Ние, за жал, како индустрија, сме должни да го следиме развојот на индустријата и барањето на пазарот, бидејќи сме со бизнис ориентацијата должни да ги следиме барањата на пазарот. Меѓутоа, во секој случај, државните органи, државата воопшто, тука би ги спомнал и извршната и законодавната власт, значи и парламентот и владата, не ја следи индустријата согласно потребите кои што ги налага развојот на индустријата. Така да во овој момент ние ако бевме првата држава која што донесе ваква можност и закон, сега имаме уште 7 или 8 држави од Европска унија кои што има многу полиберални закони во однос на бизнис, а ние се уште сме на истото место и тапкаме на истата позиција, иако веќе бројот на лиценцирани компании е над 55, 57, што значи дека подитно треба да се пристапи кон по-длабока регулација на процесите и овозможување на индустријата да почне да произведува профит. Така. Ке имаме можност да разговараме повеќе во однос на сето ова, точно на време со минутажата. Во овој контекст се надоврзувам со Драган Лазаров, адвокат, баш она што веќе кон крајот го спомена и господинот Кескоски, во аспект на тоа дека ние бевме првите како земја што одскокнавме од сите други и не развивајки се, сега сме можеби повторно во последните, како што бевме и претходно, поради неразвивање на сето тоа. Како адвокат во панелот за бизнис, спрегата која што се јавува на практично на линијата бизнис, политика и право, би сакал во тој дел вашето излагање на почеток, повелете. Ви благодарам. Најпрво да се заблагодарам за поканата и можноста да учествуваме на овој бизнис панел. Многу ми е драго што има на ваква иницијатива кај што може отворено да се разговара за многу прашања кај што очигледно е дека имаме многу за што да се говори и за што да се дебатира. Впрочем и дебатата е генератор на предокот. Да се надоврзам со ние како адвокати, како адвокатска канцеларија работиме од почетокот со законот, со Златко работиме веќе 4 години. Ги поминавме сите така наречени детски болести во развитокот на една нова гранка, една нова индустрија од аспект на инвестиција, од аспект на бизнис. Учествувавме проактивно и се уште учествуваме во иницијативи и идеи, предлози како да се развива индустријата и заклучокот дефинитивно е на истата линија, односно дека веќе 4 години и голем број лиценцирани компании од таа почетна точка на која што бевме, веќе е дојдено време да се направи еден посериозен исчекор, особено во делот на регулативата. Значи, законот беше донесен како измени во еден веќе постоечки закон, со интервенција во неколку члена, кој што возможи првично да се направат инвестициите и да почне да се развива индустријата. Меѓутоа, оваа индустрија има голем потенцијал и голем интерес, пројави веќе во поширокиот регион и во Европа и во светот, па привлече многу странски инвестиции како што е NYSK и Pharmakon, кои што бара од една страна плодна почва од аспект на легислатива, односно некои воедначување со некои стандарди со цел усогласување со европските и светските пазари каде што има тенденција да се пласираат производи од овде. Така да дефинитивно измени мора да се случат. Начинот како е тоа е веќе прашање на форма и на многу работа. Меѓутоа, чисто од аспект на тоа дека ова индустрија очигледно има многу голем потенцијал. Значи, споредбено, Македонија припаѓа природно во Европа, кој што моментално е можеби најголемиот пазар за канабис. Значи, од аспект на потрошувачи е 2 пати поголемо од
Америка, значи потенцијалот е огромен. Самите бројки укажуваат на тоа дека станува збор за сериозна индустрија, значи во 2019 приходите revenues беа околу 3 милиарди во Европа, со тенденција во истражувањата со тенденција за 7 години, значи до 2027 година да пораснат 10 пати, односно годишниот обрат да биде околу 36 милиарди. Од аспект на потрошувачката, ако се земе продуктот кој што е највеќе се пласира, значи од цвет, екстракт, моментално во Европа влада е цветот, значи најпобаруван е цветот. Од аспект на примената медицински рекреативен највеќе има примена во медицина, значи медицински канабис. И од аспект на составот THC CBD или комбинација THC CBD, моментално највеќе во Европа се троши THC. Значи ако се земе НЗС на сите, моментално во Европа се бара цвет со THC за медицинска употреба. Значи ние веќе заостануваме зад Европа. Сегашното законодавство има сериозен недостаток како да го надминеме овој гап, односно како да можеме ние да бидеме конкурентни во Европа. Од сите инвестиции во Европа, кои што изнесува околу 100 милиони до почетокот на годината, значи за минатиот период од 2019, околу 100 споредбено со Америка, кај што беа 3 милиарди, можеби незначително, меѓутоа 80% од тие беа поврзани или на некој начин насочени кон Германија, како најголем пазар и како најразвиен пазар. Значи збориме, значи овие бројки ги збориме како само примарен ефект што ги има индустријата. Примарен ефект од поглед на потрошувачка, на директен пласман. Да не збориме за секундарните, значи за вработувањата, за градењето, за R&D, значи Research and Development, истражувањата, се што може да се донесе како бенефит секундарен во економијата. Од тука неминовно е заклучокот, мислам, нема зошто да дебатираме дали е потребно или не, апсолутно е потребно. Значи мора да се даде исчекор напред, кога веќе ја имаме индустријата, кога веќе сме вложиле толку, кога веќе ја развиваме, мора да бидеме во чекор, мора да бидеме конкурентни и да пласираме во Европа. Знаете што значи да се надпреварувате со европски конкуренти кои што имаат за себе години традиција, имаат сериозна економија. Ние како мала држава во која што сите ресурси се ограничени, почнувајќи од финансиски средства, од знаење, за нас како држава ќе има мултиплициран бенефит од секој аспект. Самото ноу-хау, самото знаење што ќе стигне во Македонија е непроценливо. Значи ние континуирано имаме недостиг на квалитетен кадар кој што може да произведе тука да работи по светски стандарди. Многу често се увезува, меѓутоа, нели, конечната цел е ние да имаме остручени наши и фармацевти, и агрономи, сите кои што би работата стручно како германските колеги. Добро. Благодарам за воведното излагање. Понатаму, веројатно, сето ова што го зборува и Кескоски и Лазаров, би требало да добие една призма од аспект на политичкото, така што Филип Аврамчев во продолжение во своето воведно излагање, верувам дека околу овој аспект ќе се зафатите секако настрана активистичкиот дел и моментот што вчера баш се разговараше во делот за политиката, но сепак сметам дека е важно во овој контекст на бизнис панелот да се согледа и таа страна. Повелете. Здраво. Да, па, како што кажа, јас генерално долго време како активиста се занимавам за легализација на канабис. Почнувајќи, нели, моите почетоци од чисто слободарски аспект и како член на ЛДП, која што мислам многу одамна го има ставено во програмата декриминализација, па одскоро и легализација. Но да, денес ќе зборам точно од економските аспекти за и можните економски придобивки од легализацијата. Мислам дека е интересно почна да се дебатира периодов декриминализација, депенализација. Мислам во ред тие работи беа во ред, ама мислам дека пред едно 10 години да ги дебатираме. Сега треба да правиме овој за легализација конкретно од аспект на приходи кои што би ги имала државата, нели, депенализацијата и декриминализацијата не би довеле, можеби се, нели, нормално треба да се види од кои аспекти, ама не би довеле некои придобивки за државата и за граѓаните, бидејќи со тоа само, нели, еден дел од целиот
оваков supply chain се регулира, но не се регулира, не се решава самиот проблем. Мислам, самиот момент што, нели, и некои од говорниците пред мене зборија, прогресивни држави се први што го легализира канабисот, како Канада или некои од одредени држави во сојузни држави во Америка, како Калифорнија, Колорадо, или Холандија има прва декриминализација, па сега иде во некоја фаза на легализација, Луксембург и некои други држави. Значи, самиот момент што прогресивни држави легализираат канабис, тоа треба да не каже, окей, ајде да бидеме во чекор со прогресивните држави, а не со регресивни и со, да кажам, конзервативни. Сега ќе извадаме на статистика, бидејќи, нели, како што кажав ја, генерално се залагам за легализација, за да државата има економски бенефит и целиот тој, значи, од производство до да кажам, конзумерите, да дојде да на крајот на денот се продава канабис легален за лична употреба во одредени, дали биле тоа диспанзери, социјални клубови, и за да државите имаат мислам за нашата држава да има некој бенефит. Ќе видите тука на графиконот позади како одредени држави во Америка тоа го имаат регулирано, иако мислам ова е стара статистика од 2018 година, како го имаат регулирано и не сите што имаат легализирано имаат еднакви приходи. Значи одредени држави добро тоа го прават, како сојузните држави Вашингтон и Колорадо, кои што впрочем се и првите кои што го има легализирано канабисот, а има одредени држави кои што јако е легализиран, бидејќи не се продава, да кажам, на финални корисници, нема никакви приходи. И генерално, значи, идејата е како да стигнеме до добар начин на легализација на канабис. Збориме од производство до производот да стигне до крајниот потрошувач. По некои проценки, значи, околу 50 милиона евра, мислам 50 милиона евра, македонските граѓани користат на канабис, збориме купуваат канабис за рекреативни цели, како што кажа, или за лична употреба. Ако размислиме дека само по основ на ДДВ, државата би инкасирала 10 милиони евра. Доколку ставиме дека, нели, би имало и некоја акциза, луѓе би се вработиле на тој начин, значи многу е поголем бенефитот за државата, а поготово од аспект кога, да кажеме, нели, сме во финансиска криза која што поради пандемијата најверојатно ќе трае до 2022-2023 година. Нели, цело време се прават нови ребаланси на буџетите и се зголема буџетскиот дефицит и задолжувањето на државата. Мислам дека можеби сега е најдобриот и најпогодниот момент да зборуваме на оваа тема, бидејќи, нели, прохибицијата која што сега има за конзумација на канабис нема да ја искорениме. Значи, таа луѓето што се користат канабис ќе се продолжат да користат, а државата нема никаков бенефит. Значи, целта е да направиме некако, нели, сите заедно, затоа сме тука на овој форум, значи заедно здружено политичките партии, бизнис секторот, невладините организации, заедно да направиме некој закон, закон и норми како на крај да добиеме најдобро законодавство за Македонија, мислам, за државата да зима даноци, но и за граѓаните и конзументите да бидат задоволни. Нема да должам многу, сега не знам колку, претпоставам дека луѓето што не гледаат и ние меѓу нас знаеме дека, мислам, канабис индустријата е огромна индустрија во светот и зема се поголем замав. Значи, мислам дека секоја година расте 2 пати, и тие статистики што ги дадов. Значи, зборам за даноци колку собираат сојузните држави, значи секоја година се зголемуваат даноците, секоја година се зголемуваат пазарите и мислам дека крајно време, јако, како што каже господинот Кесковски, 2016 ние донесовме некој, да кажем, прогресивен закон, каскаме и оставаме одредени други држави да кажеме, да не преидат. Идејата е што побрзо да влеземе во приказката и што побрзо да бидеме дел од оваа глобална приказка за утре ние да даваме на некого памет како тоа да се направи. Бидејќи и да направиме некој, да кажеме, како што е донесен закон 2016, значи ќе видиме одредени
Значи, как утре да има некој закон за легализација, со тек на време ќе видиме некои слабости на системот, па ќе треба да го менуваме и така натаму. Затоа идејата е да направиме еден, сите заедно тука како здруженија, како политички партии, како бизнес сектор, да направиме еден лекс специјалис закон за канабис, кој ќе биде идеален за нашата држава, за Македонија, и да има и државата бенефит, но и граѓаните. Така, благодарам Наврамчев за обраќањето и да, дел веќе и во оној што го спомена првите тројца панелисти, се дел и од барањата кои што Билка ги пренесе на пресконференцијата за медиуми во текот на вчерашниот ден. Се разбира, ќе имаме можности низ неколку аспекти тоа сето да го повториме и на овој втор ден од првиот македонски канабис форум, кој го следите онлайн со оглед на потребата од применување на мерките. Уште едно подсетување за сите оние кои што сакаат да се вклучат преку прашања, тоа можете да го сторите баш во коментарите, во секторот за коментари, кој што е веднаш под самиот лайвстрим, односно под самиот директен пренос, кој се прави на социјалната мрежа Facebook. Во овој дел на обраќања ме интересира сега за господинот Костадин Туковски во продолжение од Мак Канабис. Мислам дека сето она што го споменаа тројцата претходно ви дадоа многу убав повод за вашето излагање, затоа што беа споменати и доста проблематики кои што постојано во текот на изминатите години ги посочувате кон власта, кон јавноста, на пресконференции, на протести кои што се одржуваа и слично. Ве молам вашите 7 минути, повелете. Благодарам. Најпрво би сакал да се заблагодарам за поканата. Сепак ја представувам една од нели првата асоциација која што ја формиравме, Мак Канабис, во делот на нели на бизнисот. Таа е бизнис асоциација која што ја формиравме за да си ги олесниме работите во тековното работење, а проблеми има многу. Пред се би сакал да кажам доста би говорел многу, значи една ризница што реално би ги кажувал многу проблеми, меѓутоа нели би се сконцентрирал дедуктивно во делот на есенцијалните проблеми, затоа што едно е знаењето во 2016 година кога првично се донесе законот, друго е знаењето сега со денешна дата. Можам да кажам и Златко Кесковски во тоа време имаше толку познавање, меѓутоа со текот на времето ние сите евалуиравме и имаме многу поголеми и пошироки познавања во делот на производството на канабисот. Пред се оваа билка има повеќе намена, значи не е само медицинската намена, има и во индустријата многу сериозна примена и тоа го гледа исто и бизнис индустријата и све повеќе за разлика од ние како што го регулиравме индустријскиот канабис, исто би требало да се дорегулира затоа што сепак и таа гранка во делот на бизнисот е многу сериозна, не е само медицинскиот канабис. Затоа од тие причини, ако гледаме хронологијата на настаните од 2016 како што се донесе законот, од тогаш ние не претрпевме ниту една измена, значи претрпевме само за да се дозволи увозот на семки, затоа што ни тоа не ни беше дозволено. И од тие причини не знаевме како понатаму. Значи ниту еден подзаконски акт не се донесе, затоа што јас како правник е добро да се донесе една рамка, меѓутоа таа рамка, праксата без наука и науката без пракса не одат и ние више ја генерираме праксата и ги гледаме проблемите. И од тие причини се направија предлог измените кои што се сега во собраниска процедура и најпрвим би апелирал исто и до пратениците што побрзо можен рок да ги донесат, затоа што реално во делот на имплементацијата на законот ние нема што да имплементираме освен да земеме лиценца. Значи тоа е многу сериозен проблем, а луѓе, фирми, компании инвестираат многу сериозни инвестиции. Меѓу другото, ние треба да ги гледаме и трендовите на потребата на пазарот. А потребите на пазарот моментално се продавањето и конзумацијата на цветот. Затоа што најголемите клинички истражувања и испитувања кои што се применети за пациенти кои што се третираат и нели се третираат со канабис, меѓу другото е флосот. Флосот е цветот
кој што во Германија највише е имплементиран, исто така и во Израел. Значи, конзумацијата на цветот е 80% од пазарот, а ние тие трендови не ги пратиме. Нас законот не дозволува само да извезуваме масло, тоест нели преработен канабис во форма на масло како краен производ. Меѓу другото, светскиот тренд на имплементација и потрошувачката на тие поварувања, за жал, пазарот уште не е доразвиен, тоест нели не е развиен и нашите потреби, тоест нашите залихи ние немаме каде да ги потрошиме. А барањето за да се дојде до краен производ маслото бара многу сериозни инвестиции, од кои што јас сепак нели представувам доста фирми, тоа се фирми кои што влегле, кои што се лиценцирале, кои што сепак вработиле лица, инвестирале во нивните капацитети, кои во рамки на нивните потреби, да речеме, и нивните можности кои што може да инвестираат. Меѓутоа, сепак треба да им излеземе во пресред, тоест владата треба да ги согледа проблемите кои што се соочуваат фирмите и во делот на фирмите не бараме финансиски да им помогне, меѓутоа треба да им помогне на било каков начин, затоа што немаме ни правилник што со отпадот. Ние не знаеме што да правиме со отпадот сега. Имаме залихи, имаме цвет кој што се произвел, меѓутоа не знаеме, пошто сепак во тој отпад има делови и остатоци од фитокомпоненти кои што се незаконити. Значи, од тие причини треба да се дорегулира, значи да се донесат сите подзаконски акти. Ако гледаме хронолошки, од 2008-18 август е ставена првата предлог измена, од кој што ние чекаме веќе две и некои месец. Значи, само амандмански да се дозволеше, да можеше да се извезе цветот, ние сите фирмите што се во Република Македонија ќе беа многу сериозно, ако ништо друго, некои од нив ќе беа сериозно развиени. Затоа што ќе имаа потрошувачка на како краен производ за некој флосот, значи цветот, и од тие причини ќе се развија сериозно. До сега ние немаме сериозен развој на оваа индустрија, за жал. За жал не ги гледаме трендовите и потребите на пазарот, туку гледаме само како нели ние политички да поентираме и како да ги заработат тие политички поени, што јас не се слагам со такви сепак нели бизнисот треба да е двигател на таа индустрија, а сепак таа голема индустрија може да преде во многу сериозна индустрија, а посебно индустријскиот канабис може секој обичен земјоделец да се насочи во индустријскиот канабис и да има многу поголем профит од тоа што реално сега го има од патлижани и од пиперки. Така да би апелирал што побрзо да се донесе законот кој што е во Собраниска, од тоа ќе произлезат многу други потреби кои што реално ние ги согледуваме и ги гледаме како во делот на бизнис заедницата и сакаме што подобро ако компаративно видиме колку законот за градење им излезе во пресред и законот за противправна градба, што имаше 7 измени во текот на изминатите години, во текот на годината, ние не сме имале ниту една, што не е во ред. Значи, сепак, а да не збориме и во делот на потребите на граѓаните во легализацијата на канабисот и декриминализацијата. Значи, тоа се потреби кои што реално граѓаните ги имаат. Не збориме за нешто што не би сакале нели да ги дерогираме нивните права, меѓутоа сепак дерогацијата на човековите права е есенцијален проблем, вклучително за секоја држава, вклучително и за нели Северна Македонија, меѓутоа би сакал да апелирам најпрвин што побрзо да ги донесеме овие измени и што побрзо да ги согледаме потребите на пациентите. Затоа што ние ако имаме клинички студии кои што можеме да ги имплементираме, тоест клиничките студии се со начин на примена на цветот, на евапоразицијата, значи начинот на третирањето на пациентите, да не збориме колку докторите наши имаат пракса и колку знаат тоа да го имплементираат. Значи, ние како здружение, затоа се ангажиравме со Educational Guild, значи тоа се меѓународни институции кои што се занимаваат со едукација и примена на канабисот во делот на медицината, начинот на третирањето на пациентите, прибирањето на нивните резултати, значи какви податоци ќе најде на молекуларно ниво, нели сите тие испитувања ние треба да ги имплементираме во една форма на подзаконски акт, кај што можеме и тие резултати на светско ниво да ги продадеме. Значи да ги дадеме како есенцијални и потреба на нивните пациенти.
Јас би говорил многу и би можел многу да Да, зборам. ќе имаме можности преку одговорите на прашањата, веројатно да Така. одговориме и попрецизно на некои работи. Ме интересира прво дали некој од вас четворицата има коментар на нечие излагање од другите. Кратко само, па да преминеме на оној дел на неколку прашања кои што имам да ги пренесам од директниот пренос. Дали некој може би сака нешто да додаде, да искоментира или не се согласува со одредена ставка во кажаното? Филип? Секунда да се надврзам на Коста Ајде. кога спомна за патлиџаните и нешто што предходно сме го дискутирале околу можната трансформација на секоја година имаме проблем со тутунарите. Значи можната трансформација на тутунарите во овој бизнес. Чисто тоа ми текна да се надоврзам кога зборуваше за земјоделците, за малиот земјоделец кој што може да му помогнеме, оваа гранка може да му помогне да не секоја година има некои проблеми, него буквално да има гранка која што ќе му носи приход. Како за целосна замена или паралелно производство, да речеме? Добро, за почеток. Сега не знам јас толку земјоделство, не се разбирам, но сигурно може полека да се трансформира, значи да научиме некои работи. Да. Златко? Тие што се од бизнес секторот повеќе ќе ни помогна, да. Значи, вака за пример, Литванија, кај што генерално гледате некои 2500 километри северно од нас, во 2018 година има 2000 хектари, 2019 17.000 хектари. Да. Посадена површина со индустријски канабис. Значи, ова прашање, вие можда, не знам, во политика мало поиќе треба да се, мало, што политичките партии, во принцип, не секогаш радо сака да разговарат со бизнисот. Мислите дека спрегата меѓу бизнисот и политиката е слаба во оваа тематика? Видите, ние како бизнес не сме заинтересирани да садиме индустријски канабис на 17.000 хектари. Добро. Значи, во принцип, овој дел од индустријата го превземаат предузимачи. Значи, тие се помалите земјоделски се собираат во земјоделски задруги, повеќе сопственици на поголем, па работат, произведуваат индустријски канабис, ние го преработуваме цветот, останатиот дел од растенијето се наоѓа друга примена. Значи се прават палети, се прават се и се што хартија, облека и така натаму. Значи, меѓутоа, ако Литванија 2016 година немала благе везе дека канабисот нешто со канабисот ќе се случи, 2018 веќе сади 2000, 2019 17.000 хектари. Во Хрватска се уште немате регулатива, значи таму чека подзаконски акт за да се овозможи садење на одгледување на медицински канабис, меѓутоа имате некој сигурно 180 хектари само од еден производител. Значи ова ова производство паѓа кај земјодели, кај земјоделци. Така. Јас ова го представих 2017 година и на министер за земјоделието. Истото Добро, може повторно треба да се актуализира работата за да... Видите, јас пак ќе ви кажам, политиката е должна да разговара со бизнисот. Должна. Во принцип, ние молиме да се сретнеме. Како да ви објаснам. Не е ова жалење, меѓутоа, во секој случај, онај систем на, видите, канабисо, индустријата со канабис е високорастечка индустрија и глобална индустрија. Ние не работиме да произведиме канабис и да го продаваме во Србија или во Бугарија како македонски патлижан или пиперка, не го продаваме, да речеме, овој момент од Австралија до Бразил. Чи светов е општо откриен да може да работи. Сега во исто време имаме бариера, имаме дискусија, бизнисов е политизиран и така натаму, и сето тоа во пакет ставено, уствари сме ставени во една ситуација на периодот на носење на прохибицијата од 61 година. Така. А не напротив да еволуира. И пак ќе ви кажам, збориме за членки на Европска унија, ние не збориме за држави кои што се од трета страна како што сме ние, меѓутоа во Африка, значи збориме за држави на Европската унија. Све ова е во Европска унија се случува.
Малку мислам дека поќе треба вака полиберално, вие сте либерална партија, полиберално, да сте поинвентивни во однос на разговорите со бизнисите. Нарочито со ова, ако збориме за Така. канабис. Еве и за либерализацијата, еве да збориме и за легализацијата. Примерите со Канада се заради не само имате, видите, вие може да го легализирате и треба, еве да тргнеме да направиме анкета, треба. Меѓутоа од ставка 1 на ставка 4, значи до сега идејата на владата е супер, меѓутоа до сега требало од 2016-17 нов полиберален, 2018 полиберален, 2019 полиберален. Ме разбирате, ние сме донесли закон 2016 година И и тука ние сме сме го застанале. чепнале 4 години. Да. И И сега тука е проблемот. И проблемот е во тоа што не знам колку сте навлегле во со кој проблеми, еве ќе им кажам и на овие што не пратат. Значи ние имаме регулатива како треба да изгледат последниот продукт. Колку ТХЦ и CBD треба да содржи последниот, значи финалниот фармацевски продукт. Кажете ми една држава во светов кај што тоа го имат воспоставено со правилник од Министерство за здравство. Имаме продукти кои што ние ги произведуваме за надвор од држава, за извоз, а немаме право да ги регистрираме во Македонија. Да, во тој контекст сакав и да ве прашам, да. До толку е закоравена приказната, сакам да ви објаснам. Или видите, еве сега дека нема врска со конзерватизмот. Полска ти е најконзервативна во моментот влада во Европа. Па Полска носи закон 2018 година кај што е препишувањето на ниво на матичен лекар, препишување на матичен лекар, нема ограничување на продуктите, значи дали ќе е цвет, дали ќе е улје, дали ќе е без разлика. Ние сме евели полиберални, или сега во моментов последниве 3 години имаме левичарска или полиберална, па немаме никаков напредок од тоа што го донесле десничари. Ме разбирате, значи во секој случај во овој момент, еве ние сме мало изфрустрирани како здружение или како бизнес, бидејќи од една политичка структура на друга политичка структура, за да им објасниме дека овој и бизнес, и општото мнение, перцепцијата воопшто на канабисот не е табу воопшто. Не треба ние да се бориме со политички партии, па не може до собрание да влеземе, сме пратеници ние, не можеме да се обратиме на говорница. Си имаат алатки таму, нека разговараат меѓу себе, значи нека не прашаат нас, ќе им кажеме и како здружение и посебно како инвеститори, како се од прилика поставени работите, како Европа функционира, како светот функционира. Канада, да, донесе легализација, легализацијата е до крајна, меѓутоа е строго одредена, дека не може, нема право никој други да одгледуваат. Све мора да купите во диспанзер. Иначе затворска казна. Има некои аспекти кои што се одредуваат и се уредуваат. Второ, еве ќе ви објаснам, Европа е конзервативна, не е Македонија, Европа е конзервативна. Че ние го пробивавме пазара во Германија, па разговаравме со германскиот Бунdes-опиумштеле, таа е за наркотици, дека работиме согласно 61 година. Ако работиме согласно декларација на 61 и 71, тоаш можеме да почнеме да бидеме производители, држава производител на опијати, за да тргуваме. Македонија не беше воопшто Регистрирана. заведена како држава. Конвенција на Обединети нации. И за Конвенцијата на Обединети нации уопште не предвидува легализација, така? Конвенцијата е фактички врз основа на тоа се Врз основа на тоа е регулирано производство на опијати. да. Значи, ова е еден и правден, Еден сплет на И закони и бизнис, согласувања кои што или и невладините организации во еден сплет и да видиме крајниот резултат кој е. Еве баш во коментарите имаме прашања во контекст на ова што го зборуваат и Златко и Костадин. Значи, како имате намера да извршите доволен притисок врз пратениците за да ги направите потребните законски измени? Имате ли некаква стратегија во однос на тоа? Вели Александар. И исто така би додал, тој додава, дека освен канабисот треба да се врати производството на докажано најквалитетниот во свет македонски афион. Ова во друга прилика веројатно ќе го зборуваме за афионот, но во контекст на опијатите веројатно затоа и го споменува. Значи, дали имате стратегија за комуникација со политичкиот сектор, односно со притисок врз
Се притисок е можеби малку така тежок збор, но врз пратениците. Вака, значи со Костаде ние се заложивме двајца во изминатиот период да и посетиме сите политички партии, да пробаме Добро. да видиме тако кој е проблемот, кои се стравовите и така натаму и да ги Какви се ослободиме нивните малку гледишта од и- спрегиве, од нели од ајде јас ќе го наречам то лоша перцепција на конзерватизмот. Не е таков конзерватизмот кој што треба да се представи. Повеќе е политички од кога што се они конзервативни. Така. И таму да тоа е она за кое што се претходно зборим. Ти ќе стигнеш до еден или двајца, ставаме од 44, 45, 42, другиот има 12. Идеш до ситуација дека тој став на партија не е став индивидуален. Да. Индивидуалниот став е и полиберален и така натаму. Меѓутоа става на пари, па сега ние треба како здружение, треба да имаме по политички партии. Јас поинаку ја сваќам политика. Политика, дали е по позиција или опозиција, независно. Добро. Ние сме бизнис. Тие треба нас да не викаат што е потребно, да ние да можеме да се освариме што поголем профит, да развиваме, да правиме извоз, да вработиме наместо 150 или 100, 250. Како да го развиеме, како да привлечиме, како свежи средства да дојдат во држава, како даноци се плата. А не ние Добро. нив да ги молиме тоа. Костадин? Наместо ние 2018 да го донесевме законот за можноста да се извезува цвет и до сега ние кимавме, па ако збориме, ако сега имаме некоја залиха од не би сакал да зборам за цифри, меѓутоа можевме за овие 3 години 1 милиарда да донесеме у Македонија. 1 милиарда е многу сериозна цифра, посебно за нашата држава. Значи, доволно беше само еден член да се смени, да се дозволеше можноста да се извезува цветот. Па Ништо имаше повеќе. над 300 милиони инвестиција. Да. И плюс, јас можам да кажам дека секојдневно имам заинтересирани странки кои што сакаат да влезат или да навлезат во бизнисот, меѓутоа регулацијата на правото како што е регулирано, сите викаат од кога ќе се направи измената тогаш, затоа што сите ги гледаат есенцијалните потреби на маркетот. Значи ние ако маркетот ни кажува дека флосот, тоест цветот е приоритет и третирањето на пациентите, ние ако идеме да му кажеме на некој доктор во Република Македонија треба да препише цвет, он ќе ни рече па ова не се наркомани. Значи ние треба таквите размислувања да ги смениме кај луѓето. Пред сека докторите, значи треба да почнеме од тој што треба да ти го препише. Имате ли комуникација со медицинските лица? Имаме и се трудиме секојдневно да ги едуцираме и да сакаме да организираме и доста семинари, начини, меѓутоа тоа ќе се убедиме од кога ќе почнеме сите да навлегуваме во клиничките студии. Моментално клиничките студии се само за флосот, за цветот. Така. Кога ќе навлеземе во почитување, значи во имплементација на клиничките студии во делот на маслото, тогаш више можам да кажам дека 80% ќе биде пазарот маслото, а 20% ќе биде цветот. Така. Ама меѓутоа треба да дојдеме до тоа, а за тоа треба едно 10 години. Од кој што веќе ни поминаа некој или? Од кој што ние секојдневно губиме. Значи сите фирми секојдневно губат, произведуваат цвет и не знаат што да прават со цветот. Така. Затоа што пазарот не го бара маслото во моментот, го бара цветот. Драган? Германија третирањето на пациентите е само со флосот. Не, види, значи од 70-30 во моментов, ние произведеме улја, извезвиме во моментов, значи имаме пазар и така натаму, меѓутоа 70-30. А Драган? тенденцијата е да се смени, меѓутоа тоа е за воиднина. За наредните 5, 6, 7 години пак никој не може да знае дека ќе биде така. И не можеме да погодиме ние колкав процент ќе биде. Нели? И сега вие не може да планирате инвестиција или финансиски текови за наредните 6-7 години во таква неизвестност. Треба да действувате сега на пазарот таков како што е. Ако сега тоа се бара, треба тоа да го понудите на пазарот. Ако можете да дадете сериозни пари, се вложуваат и во нашите компании во усогласување со европските стандарди. Значи EU GMP стандардот не е многу сериозна работа, бара многу работа, многу инвестиција, треба време. И сега замислете ние да ги гониме сите тие циклуси. Една година сте дошли до тоа и заради политичка неизвестност во државата каскате позади и пак не знае. Малце околу овој дел. Добро, Златко, ајде. Околу овој дел се извинувам. Ако. Значи вака, во моментов 70-30 пазар. Тенденцијата е секој ден овој процент се намалува. Значи, во наредните 3 години ќе дојде сигурно на 50-50. Значи, пред 2 години беше 90-10.
Се 70-30. Има зашто, зборам за европскиот пазар. Затоа што тинктурите и улето кое што е девиирано и така натаму со монографија на германска монографија, да. Добро. Тачно регулирано и таму е дозата, нели, дозирањето е многу попрецизно за докторите и тие полесно За го препишување. превземаат. Меѓутоа, оној дел, да речеме, пред 2 години, ако се баларало 90-10 и ти не си овозможил 2 години наваму да може да се прават профит, да се генерират профит врз основа на цветот, и ти причекаш уште 2-3 години да дојдеш до ситуација да не им даш на цветот, значи ова можност досега која што компанијава изгубиле, ќе изгубат и во наредниве 2 години. Значи, на крајот на нештата ќе дојде дека сите овие што добиле лиценци после 2-3 години, ако што нема обработка на цветот, ќе дојдат само во ситуација да треба продават како стартен фармацевски материјал, кој што во исто време може да го набавиш ти и од Уругвај, и од, не знам, Португалија и така натаму, и ќе се тркаш со што помала цена. А сега во моментов цената е многу поголема отколку она која што би била после 2 или 3 години. Тука е целиот овој бизнис или индустријски развој на бизнисот. Вие го заклучувате таму кај што во овој момент имат голема можност скоро сите компании да прават профит. Како го заклучувате то? Кога ќе пробате да го отклучите заради не знам еди какви си пубачки во главата, вие уствари ги заклучите вратите на 50 кусур компании. Значи, тоа е она кој што нюхот или сенсот за бизнисот и имплементацијата на бизнис секторот и побарувањата на бизнис секторот, визави индустријските развои во светов, ги носите во ситуација на минимизирање, односно ги носите во рурална средина, каква што во суштина сакаме да одбиеме да бидеме. Така, бидејќи сме веќе при крај со времето, имам прашање на кое што би сакал кратко да ми одговорите. Значи, дали сте согласни со барањето на билка, услов за лиценца да биде пласирањето производи на македонскиот пазар? Ние веќе имаме. Апсолутно мислам како ќе се регулира тоа проценти, дали ќе биде задолжително или не е важно, мора да има на македонскиот пазар. Во делот на условот за лиценца зборуваме. Сега дали да се условува или не, јас сметам дека сите треба да пласираат на македонскиот, без тоа уопште не треба да биде дискусија дали треба да се става како услов. Самите треба да бидат свесни дека мора да пласираат примерно на македонскиот пазар. Добро, Костадин? Не, ама видете условот се не би го условувал, без тоа по дефолт се подразбира дека и македонскиот пазар е приоритет. Меѓутоа приоритетот треба ние да го негуваме. А што значи негување? Што побрзо да ги едуцираме нашите доктори како да го применуваат и да се прошири листата на третирање на пациентите. Значи, нормално е дека ние сакаме приоритет да ни биде македонскиот пазар, без исклучок. Меѓутоа, не можеме, ако имаме ние други проблеми, кои што се во праксата, проблемите кај што докторите немаат право да го препишат лекот. А ова, ако збориме да колку форми на третирање на пациенти има, ако збориме за Германија, кај што се регистрирани над 60 видови форми на третирање на пациенти, а ние имаме само 4. Значи, компаративно е катастрофа. Така. Компаративно ние мора да имаме еволуција и развој во тој сегмент. Добро. И едукација на докторите. Филип? Па добро се, малце повеќе биодел, малце пак бидејќи нели доаѓам од Либерално-демократска партија, јас сум пак пазарот да си ги наметне сите услови. Значи, не сум сигурен колку сум се зборувал ја лично за условување. Да, сите треба да имаат, сега не знам доколку сега има 50 фирми. Утре ако има 100-200 фирми, нели нормално некој ќе се извозно ќе се ориентираат, некои ќе имаат производи на македонски пазар. Јас пак друго сакам да кажам, малце се надорзам на претходниот разговор на господин Кесковски, дека од Либерално-демократската партија имате поддршка во секој момент и мислам нашите пратеници секогаш ќе гласат дури Да ќе гласат одма. Дури таа една измена што имаше за семка увезување кое што не можевте да увезете семки е поднесител е пратеник на Либерално-демократска партија. Не беше ова на Не, добро, сакам да кажам. Не, сакам да кажам, од нас имате поддршка, а ние сме тука и сакавме и во последниот период, мислам, јас лично се заложив и
и со Костадин како мак канабис со здруженијата невладини како Билка, Знам и Зелена алтернатива, работевме на некое зближување и договарање да, нели, заедно направиме нешто и стигнеме до некое подобрување на ситуацијата, што за бизнес секторот, што за пациентите, но и за, нели, крајните корисници или луѓето што сакаат да користат канабис за лична употреба, е нешто што мене ми е лично многу важно и на Либерално-демократската партија, но претпоставам и вас би било важно, бидејќи ќе имате производи кои што ќе ги пласирате на македонски пазар за лична употреба. И сакам да кажам генерално, че тука сме да работиме заедно на подобрување на ситуацијата. Нели, ајде сите заедно да изработиме нешто и заедно. Ние сме политичка партија, имаме вчера имаше не знам 3-4 други политички партии, значи од 3-4-5 политички партии имате поддршка, значи имаме поддршка, имаме, да кажеме, десетина пратеници, тие се помали во секој случај со помал број на пратеници, но мислам дека и подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз вчера беше, да кажам, релативно позитивен. Ве законот е во собрание. Значи, Само да се надоврзам на тоа на Повели, законите, Драган. дека додека ние тука дебатираме дали што треба да се менува, Франција, Германија, Шпанија веќе сериозно ги ревидираат и веќе имаат во тек на почетокот на годината веќе отворија многу широки дебати за уште по либерални и по-големи законски измени на нивните регулативи. Значи, таму веќе се збори за рекламирањето, начинот на рекламирање уште пошироко да се оди, што значи дека тие уште поголем дел, помасовна примена, значи ќе земаат уште поголем дел. При тоа зборуваме, значи, за најголемите земји во Европа. Оваа кризна година беше таква како што беше, се уште е. Меѓутоа првите сигнали за ова тромесече денес што излегува статистиките се дека големите Франција, Германија, Шпанија и Италија има 12% раст на GDP. Значи они за 3 месеци, за еден квартал се вратија на нивото од пред 2 месеци. Тргнувајќи по тоа, ние ќе останеме последни. Значи пораката е кога веќе имаме почва, кога веќе имаме основа, што побрзо, што посеопфатна, посериозна анализа и измена на законите со цел да се овозможи бизнисот. Збориме само за примарниот, да не збориме за натрупаните проблеми што ги имаме во аспект на несигурност на правен систем, неусогласеност на финансиски системи, на начини на привлекување на капитал и така натаму. Веќе познатите што ги засегаат сите бизниси без исклучок. Така. Добро, веќе сме при самиот крај. Прашањето кое што ни го постави Милош во текот на целиот панел некако се одговори низ различни и во воведните излагања и низ прашањата. Се однесува на тоа дека на кој начин би се апелирало до пратениците и власта да не се гледа политички кон целата тема, односно да се гледаат економските и медицинските приноси на оваа промена од соодветна бизнис призма. Тоа впрочем и во текот на целиот панел се разговара. За крај единствено само ова е последното прашање и ќе ви дадам со тоа и завршни зборови од по 1 минута на сите. Значи како ќе се извезува кога огромен број, односно според коментарот 99% од компаниите ја немаат EU GMP, односно Good Manufacturing Practice, значи во однос на извезувањето. Па од кај распочнуваме со Константин ќе завршиме. вака, значи први вака. Само кратко за да може да оставиме простор за следниот панел. Нашата компанија има EU GMP стандарди, веќе е на пазарот и на европскиот и на светскиот и така натаму. И да пак зборуваме за пазарот 30 и 70%. Значи, ние имплементација имаме на EU GMP стандарди за производство на API, Active Pharmaceutical Ingredient, односно за екстракти на база на канабиноиди и на THC и на CBD, над 95-97%, канабиол и дронабидол и финални производи на база на канабис. Тоа се тинктури во овој момент. Секако новиот капацитет е прилагоден и створен и создаден со сите услови за EU стандарди, меѓутоа ево и да го лиценцираме, ние немаме правна рамка која што треба да кај законодавци. Тука би го одговорил твоето прашање. Апропо завршно. Ајде. Пак ќе се надобрзам. Имавме една пресконференција да го симплифицирам ова за што зборуваме. Германија. Употребата на цветот како финален производ и сите лекови,
врз база на канабиноиди се платени од Фондот за здравство. Чи таму се рефундираат сите лекови од канабис од преку Фондот за здравство на Германија. Значи ние не бараме дека треба да извезе нешто, не знам какво абстрактно и не знам што со тоа што ќе се случи. Нас во овој момент државата наша која што ни овозможила да создадеме ваков бизнис не ни дава можност да извезиме продукт кој што е во употреба во Германија и платен од германската држава. 1, 2. Нашава држава во моментов не ни овозможува да учествуваме на тендери во Германија, во Италија, во Франција со продукти произведени од наша држава. Така. Трето, во наша држава овој закон е политизиран. Максимално. И тие се проблемите со кои ние се соочуваме. Так. Ние не разговараме овде дека не знам што треба некоја нешто, не знам какво право да ни се дајат нас, не знам какви возможувања ни се дајат. То нема благе везе со извинение ваков малу по низок реченик, нити со либерализам, нити со конзерватизам. Политизиран е законот. Така. И тој закон политизира, за жал, таков политизирање на законот нас не носи до ситуација да не можеме да оствариме елементарни можности во еден бизнис, без разлика каков е бизнисот. Без разлика каков е бизнис. Добро. Значи, ние пак ќе повтораме да знаат и гледачи и тие што не пратат. Канабисот и сите продукти од канабис, препишани од матичен лекар во Германија, се покриени од Фондот за здравство. Значи, ова е една друга тема во држава овде и перцепцијата на канабисот воопшто, продуктите од канабисот, едукацијата на Да, тоа ќе зборуваме во следниот панел со другите гости. Значи, е покриен од Фондот за здравство. Следната држава ова до крајот на оваа година е Чешка, која што го најави тоа. Па Полска е во тек на разговори, имаме политички движења за Фондот за здравство рефундирање. Па ние не можеме да учествуваме во продажба на продукти. То кај го има во светот? Зашто збориме ние? За европски стандарди, за развивање на бизнис, за либерализација на пазаров, зашто збориме ние? Каква допирна точка има то со конзерватизам или со либерализам? Добро. Во ред, мора да кратиме. Благодарам, Златко, да. Благодарам за излагањето завршно. Одиме со Костадин прво, па со Филип, па со Драган на крај. Најпрво би сакал врз основа на Златко одговори за GMP-то. Значи пред се некои држави воопшто не го ни гледаат GMP-то. Значи не го гледаат од причини затоа што нив ги интересира флоучартот. Значи флоучартот е тоа дали имаш регистрирано каква фитокомпонента, какви фитокомпоненти има, твојата генетика, видот, формата, начинот на култивизацијата, све тоа е многу битно, не е само GMP-то приоритет. Значи приоритет е целото производство на канабисот. Така да тие моменти и тоа есенцијално ние немаме правилниот пример, сакаме Good Agricultural Control Practice, GACP или така наречено GACP. Ние немаме правилник како ние да го стекнеме GACP-то. А тоа е услов за да го направиш извозот. Еве и да се регулира цветот, тоа ќе треба да се регулира и GACP-то. Ние моментално имаме само меѓународно GACP, меѓутоа немаме ни македонско. Не сме формирале ни комисија за GACP, за да ги поедноставиме ситуациите. Затоа што купецот, он ќе дојде кај вас и ќе ви каже, добро, дај да го видам флоучартот. Значи, врз основа на какви правни акти вие во рамки на вашето управување или вашето работење, начинот на култивизација, ме интересираат документите кои што ги генерирате во самото производство на цветот. Значи, тоа ние треба да го регулираме. Не е само да го кажеме, него треба и да го имплементираме. Така да сите фирми имаат сериозни проблеми во делот на тековното работење. Добро. Тоа би било се. Благодарам, Костадин. Филип? Ајде, вака се околу GMP-то. Јас, како што кажа, значи, има 50 фирми, ќе има 100 фирми. Тие што ќе се прилагодат и ќе имаат производ кој што ќе имаат со GMP, ќе имаат пазар. Ќе си продолжат да функционираат, доколку некој најде и се адаптира и произведе без GMP, најде пазар, ќе продолжи. Мислам, пак кажам, значи, и надвор имате 50 кафани,
20 ќе преживеат, 30 ќе пробанат, така да и во овој бизнис ќе биде така, бидејќи не само тука и на глобално ниво, значи многу луѓе влегуваат во тој бизнис, некои ќе израснат и ќе бидат големи, некои ќе пробанат, мислам тоа е све зависи колку ќе се, нели, ќе се снајдат и така натаму. За крај јас пак ќе повторам, значи главната цел да супер имате поддршка, мислам и од мене лично и како Либерално-демократска партија, што побрзо да се донесат и измени решенијата, законски решенија, за да може да изведувате цвет, но од друга страна за мене најглавна е, как пак ќе кажам, легализацијата за крајните корисници, за луѓето кои што имаат потреба за лична употреба да конзумираат канабис легално, да не се кријат и да не се осеќаат како криминалци кога секојдневно, нели, одредени луѓе имаат користат канабис, некои дома ќе си дојдат после работа, некој пие виски, некој пие пиво, некој си пали џоинт, значи целта е за тие луѓе да обезбедим, пошто и таа употреба на канабисот е, да кажеме, медицинска и релаксирачка, а поготово, пак ќе кажам, во време на пандемија и на криза, не знам дали ви текнува кога почна во март, април, како се вика, кога почна карантините, во Америка, во одредени држави каде што е легален канабисот, немаше толку редица за чекање за тоалетна хартија, колку што имаше по диспанзерите за канабис. Така да, легализација, ќе се навратам, легализација за крајните корисници да можат легално да конзумираат канабис. Благодарам, Филип. Драган, завршни зборови. Благодарам. Значи, како што заклучивме ни стекот на дебатата, бизнисот и примената е многу широко. Од едно растение имате толку многу, секојдневно се откриваат и нови начини, и нови пласмани, нова употреба, од индустријски хемп, кој што се користи у карбон фајбер, значи се прави екстра квалитетни материјали од него, до медицина, кај што се лекуваат малигни болести, така натаму, мислам ова ни е познато. Од аспект на бизнис, за да мислам поголемите, посериозните инвестиции, тенденцијата е да се сертифицираат со EU GMP со цел примерно да бидат компетитивни, уствари да можат воопшто да учествуваат на европскиот пазар. Имате предвид дека EU GMP стандардот, значи како стандард, постои за хармонизација да можете да влезете во европскиот пазар, меѓутоа од аспект на европскиот пазар тој постои како форма на штитење на внатрешниот пазар на EU. Ако ние почекаме уште малку, може ќе излезе EU GMP 2 или некој нов стандард кој што ќе треба да го гониме уште 5 години после тоа. За една компанија да инвестира сериозни средства, колку што кошта, колку што е реално треба, колку што е поголема инвестицијата, толку е поголема инвестицијата и во EU и во GMP стандардот, за да може да влезат во таква инвестиција, треба да им гарантирате некаква сигурност. Треба да осетат некаква почва дека се сигурни за наредниве 3, 4, 5 години во некој циклус во кој што ќе се развиваат. Во ваква ситуација, во ваква правна несигурност како што владее во држава моментално, ние сме сведени на волјата на политика и на администрација. Во такви моменти навлегуваме во дискрециони права на администрација и на која што и така веќе е политизирана, што е апсолутно напуштен и непознат систем за развиените земји кон кои што претендираме. Од тука, повторно ќе кажам, дека потребен е сериозен, сеопфатен и широк аналитички пристап со цел овозможување на квалитетно законодавство за развиток на целата индустрија. Така, благодарам Драган, ви благодарам на сите. Да. Благодарам на сите. Малку одзедовме и од она време од кое што го задоцнивме на почетокот. Така што Златко, Драган, Филип и Костадин, ви благодарам за учеството на првиот форум за канабис во Македонија и се надевам дека следната година ќе имаме можност со полна сала публика да разговараме, па да ги влечеме прашањата директно од случувањето. Старата нормалност. Старата нормалност. Така би било некаде од прилика. Костадин, извини? Без рестрикции. Да, без рестрикции, да. И во сферата за која што разговараме без рестрикции, и во животот нормален. Да, благодарам. За сите оние кои што не следеа преку Facebook, преку директниот пренос, ве молам една пауза од 5 минути и потоа продолжуваме со пренос на keynote спикерот, односно на главниот обраќач во овој дел на вториот ден, Петар Матовски. Се враќаме за 5 минути.